последиците од уставните измени или по-конкретно вметнувањето на бугарите во невисокиот државен акт, отвора многу дилеми кај македонското општество. Додека на политичко ниво најголем акцент се става на деблокада на евроинтеграциите, многу малку се зборува што ќе добијат бугарите во Македонија доколку успеат уставните измени. Од 2020 година со закон се утврдени сите права кои треба да ги имаат заедниците кои се помалку од 20% во Македонија. Не само за споменатите во Уставот, турци, роми, срби, власи и бошњаци, туку и за оние кои спаѓаат по терминот други, вклучително и за бугарите. Во самиот закон се набројани забраната за дискриминација, право на образование, употреба на мајчин јазик, право на основање институции, сдруженија, фондации. Но за остварување на правата има низа правила, закони и подзаконски акти, а одлуките се носат според статистиките од пописот, каде бугарите се вкупно 3504, појаснува за Канал 5 заменик директорот на Агенцијата за права на заедниците Джелал Ходжич. Постојат повеќе различни области каде што ние можеме да зборуваме, да речеме, има посебен закон за употреба на јазици и символи со кои се регулира таа област. Правичната застапеност на институциите се регулира со друг закон и други подзаконски акти, како што е балансерот. Јавниот сервис е сосема друга работа. Употреба, промовирање на културата веќе иде преку Министерството за култура. За чествување на датуми од национално значење има друг закон за празници. Преку него за припадниците на петте помали заедници Македонското собрание има прогласено по еден наработен ден. Во јавноста има полемики. Дали бугарите во иднина може во земјава да го слават нивниот национален празник 3 март, денот на Сан Стефанска Бугарија. Ходжич вели неформално чествување не може да се забрани, но за официјално да се прогласи тој ден за празник. Повторно има правила. Датумот сега кој го спомнавте, треба да се донесе закон во собранието со кој, да речеме, бугарите би го славеле денот кој они ќе го одберат, да може да почне да го слава, треба да се регулира со закон во собранието за законот за празници. Може ли бугарските државници да дојдат во Македонија на таков ден и овде да организираат некаков настан за одбележување на празникот? Председателот Пендаровски тврди дека правилата ги поставува домакинот. Државата домакин ќе ти каже, ти си гостин. Ако ти е 3 мај, или сега гледам имаат предлози за 24 мај да биде нивни празник државен, во Бугарија како ќе го славите ние? Што се мешаме ние? И тоа, ако сакаш тој твој празник национален на Бугарија да го славиш тука, под мои услови ќе биде. Дека нема да има правни последици се согласни сите политичари од власта, кои тврдат дека уставните измени овој пат ќе бидат само техничка интервенција, додека пак опозицијските партии, повикувајќи се на анкетите според кои мнозинството од граѓаните се против, вела дека нема да гласат промена на уставот под бугарски диктат.